што се однесува до прашањето за името, имаме помалку или повеќе егзибиционистички пристап од страна на владата на Република Македонија во овој процес на преговори со соседна Грција, односно преговорите за разликите што соседна Грција ги има со нашето уставно име. Јас се сеќавам на неколку изјави во минатото на премиерот дека доколку се постигне евентуален договор, тогаш ќе се организира референдум и дека нема да поддржи промена на уставното име, односно не ја гледа целисходноста на промената на уставното име, тоест едно име за севкупна употреба, и внатрешна, и надворешно, но како одминува времето, како што впрочем и секогаш бива кога станува збор со овој политичар, тие ставови полека полека се менуваат, бледеат, не се повторуваат и се обидува повторно на мала врата да капитулира во овој процес. ВМРО-ДПМНЕ, мојата партија, партијата на која што јас сум претседател, во многу наврати, јас лично, но и луѓе кои што се дел од највисокото раководство на партијата, јасно и гласно го имаат кажано ставот на партијата, а тоа е дека ВМРО-ДПМНЕ нема да поддржи промена на устав, а со цел промена на уставното име.